Почитувани гледачи, добра вечер, добре дојдовте во уште едно ново издание на Полн Погодок. Сезона број 7, емисија број 58. Јас сум вашиот домаќин Игор Александрович. Стандардно, нели, во првиот дел од емисијата ќе разговараме за прва и втора македонска фудбалска лига, односно, нели, се ближи и крајот на сезоната. Во првата лига преостана уште 5 кола, додека во втората лига уште 4 кола. Ќе биде интересно до крајот кој ќе влезе во прва лига, кој ќе игра бараш од второлигашите со прволигашите, нели, и секако кој ќе излезе во Европа, бидејќи скоро се знае кој ќе испадне и кој ќе биде првак за оваа фудбалска сезона. Потоа во текот на емисијата ќе разговараме за кошарка, за МЗТ Скопје Аеродром, честитки за АВА 1. Повторно ќе гледаме елитна кошарка, како и за ракометот, односно пласманот на ракометарите на светското првенство. Тоа е што се однесува до првиот дел од емисијата. Вториот дел од емисијата секако дека ќе биде посветен, како што кажавме, минатата емисија за фудбалскиот куп и полуфиналистите. Ќе го погледнеме повторно прилогот кој беше наменет за оваа емисија, меѓутоа го пуштивме и во минатата емисија, како еден вид мала анализа од наша страна. И секако, она што го ветивме во петокот, дека тренерите ќе ги прашаме исти прашања, да видиме каде улад нивните размислувања во пресред на полуфиналните надпревари. Одиме со ред. Значи, прва македонска фудбалска лига, 28-то коло, се одигра овој викенд. Македонија, Ѓурче Петров, Работнички, 1:0, Брегалница, Шкендија, 0-0, Ренова, Академија, Пандев, 0-1, Пелистер, Шкупи, 0-1, Борец, Струга, Тримлум, 2-0 и Скопје, Тикве, Шкавадарци, 1:2. Три надпревари се играа во саботата, три надпревари во неделата, токму поради настапите во среда за полуфиналните надпревари во купот. Не бевме далеку од онаа фудбалска анализа која направивме. Борец некако предосетивме дека Струга ќе се штеди за надпреварот во среда. Скопје и Тиквеш кажавме дека ќе играат за престиж, тоа и се случи. Пелистер одолева на екипите, меѓутоа дали се потроши премногу, меѓутоа Шкупи дојде до вредна победа и е пред промоција за нов првак оваа сезона. Ренова Академија Пандев вторпат оваа сезона, некаде 93-94 минута, Мартинага со еден одличен еврогол го реши овој надпревар, буквално беше тоа последниот шут на, би рекол, последниот шут на надпреварот. Брегалница Шкендија 0-0. На Брегалница никој не е крив ова коло и тоа е добро. Дали е Шкендија оштетена за пенал? Ми се чини дека во судиската анализа е правилно, веројатно е правилно дадена анализата дека нема удар за најстрога казна. И Македонија Ѓорче Петров Работнички 1:0. Во следното коло, значи на 22-ри овој месец ќе се сретнат тимовите на Работнички и Скопје, односно тоа е надпреварот кој ќе биде на програмата во сабота, додека во недела на 23-ти ќе се сретнат екипите на Тиквеш против Борец, Струга Тримлум против Пелистер, Шкупи против Ренова, Академија Пандев против Брегалница. Се плашам дека тука некому ќе биде крив судијата на овој дуел и Шкендија против Македонија Ѓорче Петров. Полека ќе дојде разврската со директни дуели помеѓу оние три екипи кои ги бараат оние две места за излез во Европа. Сите надпревари започнуваат од 16 часот и зашто точно говориме, ќе каже и самата табела. Шкупи прв 68 бодови, втори тимот на Академија Пандев со 55 и третата позиција ја делат Шкендија и Македонија Ѓорче Петров со по 53 бодови и од овие три екипи две ќе излезат во Европа. Петиот тимот на Брегалница кој има 39, шеста е Ренова со 38, седми е Работнички со 37 и Струга Тримлум е осма со 36 бодови. Деветиот тимот сега на Тиквеш, кој има 27 бодови и веројатно ќе бара 15 бодови
во овие пет преостанати меча, па да видиме дали ќе можат. Со сите пет победи, тоа ќе му дојде 30, 39, 42 бода максимални може да освојат, кои може да и гарантираат директен обстанок, ќе видиме. Скопје 10 со 26, Борец 11 со 18 и Тимот на Пелистер е последен со 10 освоени бодови. А ништо помалку интересно ќе биде и во втората лига веројатно. Меѓутоа, ајде одиме првен со Исток. Надпревари од 23-тото коло беа одиграни во овој викенд и се постигнаа следните резултати. Пехчево Детонит Јуниор 0:1, Кожув Гевгелија Братство 0:0, Слога Локомотива 8:0, Победа Осогово 2:1 и Беласица Каменица Саса 2:0. Следно коло, Беласица игра против Пехчево, Каменица Саса игра против Победа, Осогово игра против Слога, Локомотива игра против Кожув и Братство игра против Детонит Јуниор. Сите надпревари започнуваат од 16 часот. Слога 51 бод, Беласица и Победа по 50 бодови. Каменица Саса е четврта и полека го губи или го изгуби овој ритам за бараш или директен пласман во прва лига, бидејќи има 44 бодови. Кожув Гевгелија е пета со 28, 27 бодови имаат тимовите на Пехчево и Осогово на шестата и седмата позиција. Осма позиција за Детонит Јуниор со 24, девети е Братство со 14 и Локомотива има 6 освоени бодови на десетата позиција. Веројатно и овие 4 кола ќе бидат исто така што би се рекло фудбалски кланица, бидејќи ќе играат меѓу нив ривалите. Еве да речеме Беласица минатото коло веќе победи еден тежок ривал во името на Каменица Саса, а ова коло Каменица Саса игра против Победа, додека тимот на Слога Виница иде во Кочани на Осогово. Ќе видиме што ќе се случува во следното 24-то коло. Одиме со Запад. Резултат е исто така од 23-тото коло. Беса Охрид 1:0, Кораби Велешта 3:1, Силекс Кадино 5:0, Воска Спорт Гостивар 0:0 и Вардар Тетекс 4:0. Во следното коло Вардар игра против Беса, Тетекс игра против Воска, Гостивар игра против Силекс, Кадино игра против Кораби и Велешта против Охрид Лихнидос. А табелата по 23 одиграни кола, Силекс е прв со 59 бодови, Воска Спорт е втора со 52, Вардар е трети со 46, Тетекс е четврти со 35, Гостивар е пети со 30, Беса е шести со 29, Кораби е седми со 23, Охрид Лихнидос е 8 со 22, Велешта е 9 со 17 и Кадино е 10 последен со 6 освоени бодови. Имено што го одбележа кај второлигашите ова кола, по пристапот и би кажал сообщението кое го имаше фудбалскиот клуб Вардар во контекст на ФФМ, својата разочараност, иако игра на теренот на ФФМ, каде што веројатно уредно плаќаат, бидејќи немаат терен каде да одиграат ова, каде да го одиграат минатиот надпревар, го искажаа својот револт против судиите, судењето и веројатно против Фудбалската федерација на Македонија. Па така да во овој прв прилог сакам да го забележим и одбележиме тој момент, односно највеќе реакцијата кон судењето, односно во оној надпревар против Гостивар кој се случи, лакрдија и за двата тима, грешни одлуки и потоа, ако е точна таа информација, како што пренесоа одредени колеги по нивните портали, по социјалните медиуми, дека повторно се делегирани, се дали за третолигашки фудбал, не знам, или како беше назначено. Меѓутоа, ајде првен да го видиме револтот на фудбалскиот клуб Вардар и потоа се враќаме во студијато. Режија одиме со прилогот број 1.
Почитувани любители на футбол. Добро дојдовте на првен стадион Филовски, на прва дворамши дена втората македонска фудбалска лига меѓу екипите на Вардар и Тепек. За гостинската екипа ќе настапат со број 1 Митер Петар, со број 6 Спасовски Давид, со број 8 Жогио Владимир, со број 9 Масевски Дамјан, со број 11 Мислим и Муарен, со број 14 Здравковски Минослав, со број 15 Дигаловски Дарко, со број 19 Елмази Агон, со број 21 Соко Емил, со број 22 Митров Михајло и со број 23 Христовски Гордјан. Капитан на екипата на Детек се Гоманот со број 1 Митев Петар. За екипата на Вардар ќе настапат на голот со број 1 Стојковски Лука, со број 2 Јованов Ване, со број 3 Лишич Дарко, со број 7 Керим Вилдан, со број 8 Николов Иван, со број 9 Петковски Филип, со број 13 Ристевски Никола, со број 17 Денер Бенјамин, со број 18 Мишковски Нена, со број 20 Јусуфи Нијас и со број 21 Парталко Ерен. Капитен на екипата на Вардар е фудбалерот со број 3 Клишич Дарко. Гласувано на тренерот Хравенски Гловеќе од Титова кему асистира Костовски Зоран и Митрески Владимир. Четвртудијано на тренерот Потевски Дарко од Титова. Деревак нове на тренерот Матевски Дарко од Охрид, контрола на судењето Миновски АЦ од Скопје. Да, тоа беше револтот на Вардар према судењето кое им се случува оваа година. Оправдано или не, ценете сами. Ние имаме став, сме разговарале, сме збореле многу во полн погодок во оваа емисија. Не само оваа сезона, и минатите сезони. И Пехар, кога беше шампион со Васовски, не пишува на тоа Пехарот шампиони првопласирани. Секогаш има некои стручни термини за објаснување. Се знае дека во фудбал оној што е прв е шампион и не може да биде првопласиран, меѓутоа што е тоа е. Се случуваат, би рекол, вакви работи во спортот, меѓутоа ова станува веќе преочигледно, особено оваа сезона во втора лига. Донекаде ги оправдувам, донекаде, нели, а оние 10% може и да не ги оправдувам, меѓутоа би рекол дека Вардар е клубот кој тежнееше порано во оние години каде што имаше фудбалски легенди како Петар Шолинчевски, Сократ Мојсов, Кочо Димитровски и да не ги редам сега Мето Спасовски и така натаму. Вардар секогаш, нели, колку и да било спорован, многу малку се жалел на судиските неправди и секогаш зборувал на терен, меѓутоа овој пат изгледа оваа сезона се прели чашата. Одиме со кошарка. Убав момент, одличен момент, браво и честитки и за МЗ-те, и за тренерот Александар Петрович, и за цел стручен штаб на клубот. Секоја чест, момци, аба еден повторно ќе гледам елитна кошарка. Се надевам дека ќе биде уште по-квалитетно и дека овој пат веќе нема да се повтори таа грешка да се случува кошаркарски падови. Ете, видовме колку е тешко, испаднавме, се оформи АБА 2, за да се вратиме назад повторно во едно елитно надпреварување и колку само мако трпна работа треба за да се биде врвен спортист. Секоја чест, момци, секоја чест и за навивачката група Family Aerodrome, кој безпрекорно си го испратија својот тим, од првиот до последниот момент и веројатно најголема заслуга и што беа можда и домаќини со ветар во грбот од нивната навивачка група повторно се вратија во АБА 1 или би рекле тамо каде што припаѓаат. Да се надеваме дека ова ќе биде еден мотив за сите кошаркарски тимови да бидат уште подобри, подобри, подобри и да се подигне самата кошерка, затоа што МЗ-та сега ќе игра со уште по-квалитетни противници.
ќе гледаме по квалитетна кошерка следната сезона и тоа ни дава за право да веруваме дека можеме да на некој начин да се надеваме, да ни дава правец, да се надеваме првен да се подобри домашната кошерка со тоа што ќе биде репер МЗТ Скопје. Одиме и за ракометот, 7000 грла, одлична атмосфера, човек на надпреварот Никола Митревски. Секогаш кога требаше во текот на тие 60 минути чешка да дојде до блиску до минус 1, Митревски бранеше кога беше најпотребно и мислам дека е клучна фигура на овој дуел. Секоја чест за секој постигнат гол и на селекторот Кирил Лазаров и играч Нели, меѓутоа и за Филип Кузмановски и Талевски, и полека веќе добиваме еден налик на една нова репрезентација. До каде може, ќе видиме. Што е најважно, 13-ти пат на големи надпреварувања, 8-ми пат на светските првенства, 6 пати поред на светски првенства. Кажува доволно добро дека континуирано спортот или ракометот во оваа земја се работел и работело, имало и падови, да се надеваме дека нема да бидеме епизодна улога како последните 3 до 4 големи надпреварувања, да не бидеме епизодисти, иако ќе бидеме и со изменет тим, и кој можеше да очекува. Јавно благодарам Столе Стоилов и благодарам Филип Миркуловски или Жути, како сакате. Вечни борци, вечни ќе останат запишани како едни лидери на една репрезентација со повеќе поголем стаж од прилика од 15-тина години, ако не се лажам, кои чесно го носеа адресот и чесно играа за нашата Македонија. Ќе видиме што е со селекторот, со Кирил Лазаров, дали ќе одигра уште некој надпревар или и тој конечно ќе стави крај, како и да е, прекрасна атмосфера и прекрасна победа за ракометарите. И цел викенд некако беше убав спортски, кога нели се случуваат убави работи, и кошарка, еве и на некој начин и ракометот, па ако сакате и фудбалот, и она што следи за фудбалот. Бидејќи нели имаме уште два прилога, полека влегуваме во вториот дел од емисијата и ќе треба да разговараме и за фудбалскиот куп. Одиме првен со она анализа која направивме од наш аспект, земени се повеќе сегменти од повеќе сезони. Ништо лично, значи, према клубовите. Она што го пуштиме во петокот како една мини анализа за фудбалскиот куп кој следи во среда, а потоа по овој прилог се враќаме во студиото и ќе разговараме малку и за четирите тренери и како ние ќе дадеме еден коментар како ги гледаме овие две полуфиналиња. Се обидовме да дадеме простор на, нели, сепак заслужено ова полуфинале кој што стигна овие тимови, малце повеќе, затоа што сметам дека многу малку е медиумски или многу малку е само да се дае две-три реченици или некоја изјава по спортските портали и да се одбележи дека тоа е полуфинале на фудбалскиот куп. Режи, одиме со прилогот број 2 за фудбалскиот куп на Македонија. април, среда. Дојде момент или надоаѓа моментот за куп полуфиналните надпревари. Куп надпреварување во секоја земја, драгоцено за секој од тимовите и еднакво на првенствена титула. Најстаро надпреварување во секоја земја. Впрочем, ако не сте знаеле, фудбалот започнал како куп надпреварување, па потоа се оформува лига, па подоцна и лига и куп над преварување. И затоа е тоа толку драгоцено и важно за секој од тимовите да го освои во една фудбалска сезона. Желбата е голема, но овој пат до среда имаме 4 желби, што значи 4 тимови. Оваа година до полуфиналето со надеж дека ќе го кренат пехарот се тимовите на фудбалските клубови Пелистер против Силекс и Струга Трим Лум против Македонија Ѓорче Петров. Еден дуел и после ова следи секако големото финале на 20 мај. Победниците од овие двојки ќе се сретнат во големото финале. Во оваа емисија, представување на тимовите и мала анализа за полуфиналните двојки. Одиме со ред. Фудбалскиот клуб Пелистер. Очајна сезона,
нешто подобра во вториот дел, откога во клубот се фудбалските легенди на зелениот дрес. Секако дека гледаат шанса да го освојат трофеот, но мора да победат во два меча. За од 2017 година, кога и последен пат го кренаа Куп Пехарот. Имено го имаат севкупно два пати освоено, во 2001 и 2017, а три пати се како финалисти поразени во големото финале, и тоа во годините 93, 94 и 2018. Каква ли бајка би било за оваа сезона да оживеат фудбалски и доколку го освојат и играат европски фудбал? Битола го живее веројатно тоа да се случи, но мора, за да се случи, да победат на два надпревари. А фудбалскиот терен е тука препрека и тимот на кратовски Силекс. Фудбалскиот клуб на Силекс, тим кој некогаш знае што сака, некогаш не знае што сака. Но впрочем, таков е и фудбалот. Падни стани, стани падни. И како некоја традиција во последните години се случува второлигаш да стигнува до крај на куп над преварите или до самиот крај. Што ќе каже разликата во квалитет мала, но сепак голема. Затоа и постои прва, втора лига и пониски рангови на надпреварување. Силекс сака фудбал, но не сака да вложува, но затоа друг пат. Одиме да видиме што до ова полуфинале како историја имаат зад нив во Купот на Македонија. Освојувачи се три пати, 94, 97 и 2021. Впрочем, и го браната трофеја е освоен минатата сезона под водство на тренерот Горан Симов. И таа некоја фудбалска правдина, или ако сакате неправдина, се случи до својот куп, а да испаднат од лига во оној бараш дуел против фудбалскиот клуб на Тиквеш. И од тогаш се променија и тренери, и играчи. Но фактот дека се повторно во полуфиналето дава некоја насока дека и оваа година целта е повторно да го кренат Пехар. Три пати освојувачи и еднаш поразени како финалисти во финалето во 95-та година. Па добро, не може секогаш да се освои, нели? И сега во битола против Пелистер. И стварно не знам како да го дефинирам овој дуел, човек ќе погреши. На стари ривали прволигаши, или пак онаа реалната ситуација во овој момент, а тоа е дека Пелистер е скоро нов второлигаш со двете нозе, додека Силекс е нов прволигаш со една нога. За крајната рунда, наречена финале, мора да се победи овој дуел, а тоа го сакаат и двата тима. Фудбалскиот клуб на Струга Тримлум е најнов тим од овие 4 тимови или полуфиналисти во ова надпреварување оваа сезона. Но како велат за животот, така и за фудбалот. За се има прв. Млад тим кој амбициозно тргна во нашата прва лига. Веќе не представуваа во Европа, но сепак треба токму да се благодарни на претходниот тим кој го представи. Тимот на фудбалскиот клуб Силекс, кој со чуден автогол им ја даде таа можност. Меѓутоа, тоа е зад нас. Иако некој во таква ситуација е оштетен, но сепак, нели, тоа е друга тема. Сега тема е фудбалскиот куп и презентација на полуфиналистите за оваа сезона. Дали да ги наречеме како андердог надпреварувачи или еден вид најнови како клуб кој се уште ја градат нивната традиција, не знам. Но сепак за поздрав е достигнувањето во полуфиналето оваа сезона. Можда и оваа сезона токму ова е целта. Навикнаа под водство на Закариевски да бидат горе на табелата, но оваа сезона прилична средина некако им е најреална ситуација. И условите каде имаше послаби тимови им дава можност и следната сезона да играат прволигашки фудбал. А додека сакаат Европа, за следната сезона мора да го освојат фудбалскиот куп на Македонија. Но тука секако имаат противник, по мерка би рекол. Па, но вај ли и во полуфиналето? Можат ли до финалето и до конечна победа да го кренат Пехарот? Оваа сезона во фудбалскиот куп на Македонија. Затоа мора да го победат нивниот противник во името на Македонија Ѓорче Петров. Па како еден нов клуб кој се уште ја гради нивната традиција, а традицијата фудбалска се гради со победи и порази,
како и самиот запис на успесите, за сега ова е нивна историја, како полуфиналисти после овој натпревар. Ќе видиме дали ќе го почувствуваат нивното прво куп финале. Фудбалскиот клуб на Македонија Ѓорче Петров. Тим Енигма. Тим кој успеа да ги победи фудбалскиот клуб на Шкупи и фудбалскиот клуб на Академија Пандев во куп натпреварувањето. Меѓутоа и Енигма, бидејќи 4 месеци нема пораз во првенството. И не само тоа. Тимовите кои играат против нив се добива впечаток дека се екстра мотивирани да ги победат, поради тој факт што немаат пораз долго време. Но причина е што се многу тивки во јавност, што ги прави уште поголеми. Последните сезони и се борат со секакви препреки за да дојдат до значаен фудбалски успех. Менталитетот победнички се промени под водство на тренерот или како што ние како емисија му дававме прекар на тренерот Мукарем Байрами, господин фудбал. Па би рекол дека ова полуфинале за да дојдат до тука, ако се види нивниот пат и какви тимови победија директни ривали за Европа, Шкупи и Академија Пандев, дава голема тежина дека оваа година би можеле до самиот крај. Но сепак, треба да се победи во Струга, кој и тие гледаат спас на сезоната во куп над преварувањето и како новајли да го кренат пехарот. Македонија Ѓорче Петров освојувач во 2006 година и два пати финалист или поразен како финалист во финалињата, и тоа во 2009 и 2019 година. Па каква сезона би било ова со пресврт да го освојат купот под водство на тренерот Мукарем Байрами, права фудбалска бајка би рекол, и победа по нивното барање во текот на сезоната за оној победнички ритам. Едно е јасно, до ова полуфинале никако не стигнаа лесно. Тимови кои имаа аспирации да го освојат купот, Македонија Ѓорче Петров токму нив ги победи. Но плени фактот дека се мирни во јавноста, каде веќе го напоменавме тоа. Ново Струга ги очекува тежок меч. И дали ќе го играат своето четврто финале во куп нивната историја, останува голем прашалник до среда до 18 часот. Почитувана јавност, добри мој, ова беше од прилика една кратка анализа и најава на тимовите кои се полуфиналисти во фудбалскиот куп оваа сезона. Два дуели на 20 април и едно финале на 20 мај. Во Битола, полуфинале, Пелистер против Силекс и во Струга, Струга Трим Лум против Македонија Ѓорче Петров. Кој победи на Мегдан на арената Тодор Проески на 20 мај. За сега се 4 желби, а 1 трофи. Победник може да е само еден. Секој со свој шанси, но влогот е голем. Покрај титулата и излез во Европа. Но ајде да видиме дали доволно го цениме нашето куп над преварување. Дали треба некои работи, можда во организацијата да се променат. Секаде, ама баш секаде скоро во светот има награди за играч на надпревар и доделување на финансиски средства и на освојувач и на финалист. Но е еден предлог, да од четврт финале следната сезона, да има фудбалска сатисфакција за фудбалерите и тимовите. Да има играч на надпревари, да има финансиска награда и да има нели еден значаен мал пехар за играч на надпреварот, како и за секој од четврт финалистите, на купот да биде загарантирана сума на финансии и таа да се зголемува до самото финале. И секако, најголема за освојувач. Фудбалот сме сведоци дека се подигнува на еден начин, а тоа е само на финансиски. Но од мотивирачки аспект, како промена, ова би било, би рекол, добре дојдено за сите тимови и екипи. Сакаме да следиме и развиваме фудбал, а не сакаме да мотивираме финансиски. Финансиите во спортот се најголема мотивација, па се надевам дека ова ќе биде проследено и добро прифатено од сите, пред се од јавноста, тимовите, па и Фудбалската Федерација на Македонија. Добронамерно за купот да има уште поголема тежина и мотивација да се освои и освојува во иднина. Спортски поздрав, добри мои!
Ако ви се допадна овој прилог, во коментар очекувам пофалба или пак критика. И дали за финалето сакате да направиме најава и една ваква мала анализа за големото финале на 20 мај. Да, добри мои, се враќаме повторно во студиото. Тоа беше нели оној мал приказ, освојување титули, финале, изгубени финали и така натаму. А некако тука можда по тој аспект би рекол дека Силекс има највеќе можда искуство, ако може така да се изразам, а најмалце струга за тоа што ете ги трипати полуфиналисти, меѓутоа клуб ете кој гледате по самиот амблем оформен многу рано во 2015-та година и се уште тоа е млад клуб кој допрва треба да си ја гради својата традиција во фудбалски рамки. Пелистер, знаеме дека е легендарен клуб на македонскиот фудбал, истото важи и за Македонија Ѓорче Петров. 4 желби, еден може да биде победник, еден трофеј. Меѓутоа имаме 4 извонредни тренери, би рекол, и одлични играчи пред се, и одлични познавачи, би рекол, на фудбалската игра. Првен ќе им кажам благодарам и на Горас Михајлов, и на Маријан Секуловски, како и на Срджан Захариевски, и на Мухарем Байрами, затоа што вчера беа експресни во погледот на мојот предлог да им поставам на сите исти прашања, а тие да ми дадат одговори, нели преку апликација, форма, денеска е лесно да се стапи во комуникација, да ми ги испратат и да видиме како тие размислуваат во поглед на полуфиналињата. Можам да кажам дека се доста дипломати, доста резервирани. Не сакавме да многу нешто форсираме, да откриваме, да прашуваме за тактики или не знам што. Едни полабави 5 прашања им поставивме во поглед за среда и нивните очекувања, иако последното прашање, можам да кажам, беше неразумно и малку провокаторски, можда сакавме да излечеме нешто, дали посакуваат некого точно во финалето, дали доколку би поминале, нели и така натаму, или што за нив би било идеално финале, нели тоа можда требаше и некоја друга формулација да дадеме. Меѓутоа, еве како едни фудбалски тренери, сакам јавно да им се заблагодарам за нивната почит према емисијава, према мене, да одмаете излезат во сусрет и во пресред, нели, и да одговорат на прашањата. Можам да кажам дека сум доста задоволен од одговорите кои ги дадоа, интересно, така да мислам дека ќе биде добар фудбал на двата надпревари, дека ќе има доста тактика, се надевам дека ќе биде све фер и коректно, и од преглед на домакини, до судење, до завршување на надпревар, дека сите тимови ќе покажат голем спортски респект или спортска култура и дипломатија, како и одговорите кои ми ги дадоа тренерите, односно дека ќе покажат респект кон оној кој ќе победи. Така да сега е идеално време да го погледнете прилогот, е доста интересен. 5 прашања, едни одговори на еден тренер, па 5 прашања идат истите на друг тренер и така натаму го склопивме во еден прилог кој отприлика трае 17-18 минути. Јас ќе ви кажам да уживате, а после прилогот се враќаме во студиото. Режија може и со последниот прилог за оваа емисија. Кои се вашите очекувања за ова полуфинале? Добро вечер, поздрав до тебе и до твојата емисија. Па, секако, очекувањата се позитивни. Идеме во Битола по позитивен резултат. Знам дека не очекува тежок и незгоден противник, меѓутоа, како единствени второлигаши и како актуелни освојувачи на Купот на Македонија, идеме во една позитивна атмосфера и секако ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Верувам во дечките, во добра серија сме позитивни и верувам дека ќе биде интересен натпревар за следење.
Што би значело за вас како тренер и тим доколку се пласирате во финалето и го освоите купот оваа сезона? За мене лично како тренер, верувам и за секој тренер е наистина, ако не така можам да кажам дека е можеби една од најголемите работи во кариерата да се игра во куп, дали тоа бил куп на овие големите европски или куп на својата држава. Мене овој пат ќе ми биде, доколку успеам, ќе ми биде трет пат и секако дека како за мене, така и за Силекс, тоа ќе биде голем потрек, бидејќи сме и актуални освојувачи на купот и нормално сме и како бранители на трофејот и ќе биде навистина прекрасно доколку се освои тој трофеј. Беа ли плановите на почеток на сезоната да се оди до крај на куп титула или некако од коло во коло растеа амбициите? Па пред почетокот на сезоната приоритет на ФК Силекс беше да се врати што е најбрзо можно во првата лига. Мислам дека сме на добар пат тоа да го оствариме. Предизвик беше настапот во Европа. Меѓутоа, како одминува куп над преварите, ни се укаже што се вели шанса и еве со ова полуфинале секако дека приоритет останува влегувањето во прва лига, а предизвикот ни е купа. Доколку го освоите купот, тоа значи излез во Европа. Некако последните години наназад имаме премногу епизодна улога. Што е потребно да се поправи тој впечаток во европски рамки? Па еве, македонската фудбалска јавност знае дека минатата сезона Силекс и покрај елиминацијата и во каква све ситуација беше, бидејќи испадна и немавме доволен фонд на играчи, па што се вели во отија, компониравме оваа екипа која што е сега моментално со неколку неделни подготовки, фактички со 3 недели подготовка, бевме равноправен на противник на Петрокуп и за малку што се вели последните секунди испуштивме шанса за евентуални продолжувања во тоа прво коло и после тие продолжувања можеше све да се случи, неслепно загубивме со 1-0 во 96-та минута таму на гостувањето. Секако дека македонскиот фудбал, доколку би сакал да има и некоја, да речеме, по-значителна улога, треба да се подигне нивото, мислам, пред се во инфраструктурата, во самите спонзорства, во условите да се подобрат за надпревар и дека секако дека тука многу голема улога ќе игра. Еве, ќе кажеме, потворено, бидејќи сум имал шанса и сум работал надвор, бидејќи доколку имаме македонски квалитетни фудбалери да се надополнат со неколку странски фудбалери дека може да се постигне да се помине некое коло. Еве пример класичен за минатата сезона е екипата на Велеш која што навистина направи изборен резултат и беше што се вели на чекор на прагот до влегување во групите. Така да верувам има шанса, има можности. Меѓутоа, тука пред се секако треба да не послужи среќа и нормално да се поклопат коцки. И за крај, едно неблагодарно прашање. Но кој тим би го сакале во финалето на 20 мај? Па, нормално, доколку се пласираме во финалето на 20 мај, би сакал нормално да сме ние, а за противникот не би размислил зашто пред се треба да стигнеме таму до тоа финале. А зашто да не? Па здраве Боже, ќе видиме како ќе биде и како ќе помине се. Меѓутоа, желба на сите, на мене, на сите во клубот е да бидеме во тоа финале на 20, а за противникот ќе размислуваме доколку го поминеме полуфиналите. Кои се вашите очекувања за ова полуфинале?
која ќе се пласираш во полуфинале на куп, очекувањата се секојаш да победиш во полуфинале и да се пласираш во финале. Инаку цел предходен труд е залуден, така што очекувањата од полуфиналето се победа и пласман во финале. Што би значело за вас како тренер и тим доколку се пласирате во финалето и го освоите купот оваа сезона? За секој тренер и клуб, пласманот во финале и освојувањето на купот е голем предизвик и секако дека тоа значи многу. Јас го имам тоа искуство од Мијанмар, кога во 2012 и 2015 јас и мојот клуб бевме освојувачи на купот. Пелистер исто така два пати го има освоено купот на Македонија и чувството да бидиш победник на купот е стварно непроценливо. Беа ли плановите на почеток на сезоната да се оди до крај на куп титула или некако од коло во коло растеа амбициите? Не би можел да зборам за плановите од почетокот на сезоната, бидејќи јас дојдов во Пелистер крајот на јануари. Меѓутоа, во овој период нашите амбиции секако беа насочени кон купот, бидејќи со на подобно заостанување кое што имавме во првенството, претежно амбициите беа насочени кон купот. Доколку го освоите купот, тоа значи излез во Европа. Некако последните години наназад имаме премногу епизодна улога. Што е потребно да се поправи тој впечаток во европски рамки? Дај Боже да го освоиме купот и да излеземе во Европа. Околу последните години наназад, кога нашите клубови стварно имат епизодна улога, што треба да се направи? Треба да се инвестира во клубовите, во тимовите, да се донесат квалитетни играчи и да се постигне нешто повеќе во Европа. Во овој момент јас во Македонија, осем Шкупи и Шкендија, не гледам друг клуб кој што инвестира толку многу за да направи нешто во Европа. И за крај, едно неблагодарно прашање. Но кој тим би го сакале во финалето на 20 мај? На вистина, прашањето е неблагодарно. Во овој момент моја желба е да победиме во полуфинале во среда, да го победиме Силекс, да се пласираме во финалето. А со кого би играле во финалето, тоа останува да видиме од другата полуфинална двојка. Кои се вашите очекувања за ова полуфинале? Што би значело за вас како тренер и тим доколку се пласирате во финалето и го освоите купот оваа сезона? Беа ли плановите на почеток на сезоната да се оди до крај на куп титула или некако од коло во коло растеа амбициите? Овој надпревар со Ѓорче од големо значење за нас, бидејќи веќе три години поред ние сме полуфиналисти на купот, никако да ја поминеме таа пречка. Првата пречка не спречи ковидот. Втората пречка, за жал, не го поминавме минатата година Силекс и мислам дека ова трета пречка се надевам дека ќе бидеме подобри од Македонија Ѓорче Петров и ќе поминеме. А што се однесува до што ни значи, мислам дека не треба ни многу да збориме. Ние како млад клуб, како клуб што бараме, минатата година излеговме во Европа, ова година немаме шанса и преку првенството.
барам излез единствено преку купот и сигурно тоа две години поред излеземе во Европа, а ова е една освојување на титула, дај Боже, и да поминеме во среда со Ѓорче и да го поминеме во финалето и да го освоиме купот. Така да ова ќе биде големо и историско значење не само за клубот, туку и за нас и за мене како тренер со стручниот штаб, така и за играчите и да донесем уште една радост во Струга. Доколку го освоите купот, тоа значи излез во Европа. Некако последните години наназад имаме премногу епизодна улога. Што е потребно да се поправи тој впечаток во европски рамки? Што се однесува до излезот во Европа и настапите на нашите клубови, мислам дека секако што би требало се подобри. Секако тоа е инфраструктурата, сигурно дека и буџетите треба да се зголемат, да се доведат странци, некои странцијат играчи, ама квалитетни, доста квалитетни странци кои што ќе ја подигнат лигата, но мислам дека и вака како што е лигата не е така лошо како не е така лоша како што се пре како што се збори, но сепак условите во кои што се работат младинските школи, во кои што работат мора многу да се подобрат и буџетите на клубовите да им се помогнат на клубовите, тука треба можеби и државата да интервенира. Не знам што, важно мора да се подигне квалитетот на лигата и тогаш ќе очекуваме поголеми тогаш ќе бидат поголеми очекувањата во Европа. И за крај, едно неблагодарно прашање. Но кој тим би го сакале во финалето на 20 мај? Неблагодарно е во овој момент да збориме за тоа кого посакуваме во финалето, кога ова пречка не сме ја поминале. А ако ја поминеме Македонија Ѓорче Петстор, се едно некој ќе биде во тоа големо финале и се надевам дека ако дојдеме до таму и таму ќе бидеме победници и ќе освоиме купот, но сега имаме една пречка која се вика Ѓорче Петров, која екипа е во добра форма, добро играат, но сепак мислам дека би требало да се изредуваме и да отидеме во за нас историско големото финале на 20 мај во Скопје. Кои се вашите очекувања за ова полуфинале? Секако дека сме максимално спремни за полуфинале, така што не очекува веќе в среда против екипата на Струга Трибум. Имаме максимален почит за тимот на Струга, за тоа што се работи за тим кој што знаат што сакаат во последните години, значи добро се организирани, така да секако ќе биде еден интересен дуел ова полуфинале. Полуфинале кој што знаеме дека се игра една утакмица и знаеме дека носи големо финале на 20 мај на арената Тодор Проевски. Сите ние во нашиот табор веруваме дека ќе играме финале затоа што сме работеле за ово финале, затоа што мислам дека заслужуваме, затоа што претходно елиминиравме значи две изборедни екипи како Пандев и Шкупи, така да максимален пристап ќе имаме за ова полуфинале. Што би значило за вас како тренер и тим доколку се пласирате во финалето и го освоите купот оваа сезона? Секако за мене како тренер би значило еден голем успех да се пласираме во големото финале и да се освои купот.
Секој тренер сонува за трофеј, секако и јас, ако се земе предвид дека јас сум на почетоците од мојата тренерска кариера, јас како играч го имам освоено купот, меѓутоа сигурно дека е друго чувството да се освои како тренер и јас се надевам на оваа шанса што ни се пружи дека максимално ќе ја искористиме ние како тим, како Македонија Јорче Петр. Беа ли плановите на почеток на сезоната да се оди до крај на куп титула или некако од коло во коло расте амбициите? Секако ние во клубот работиме плански, секако секоја утакмица, значи од коло во коло, значи знаевме на почетокот дека треба да се соочиме со Пандев, па ги елиминиравме, па потоа исто со силниот Шкупи, со иниот шампион. Значи една по една идевме, го елиминиравме и Шкупи, сега ждрепката сакаше нели со Струга, така да тука и секоја утакмица, значи како идеш утакмицата, ни расте амбициите и зашто да не се искористи оваа шанса да играме финале. Доколку го освоите купот, тоа значи излез во Европа. Некако последните години наназад имаме премногу епизодна улога. Што е потребно да се поправи тој впечаток во европски рамки? Секако ако го освоиме купот, тоа би значило Европа за Македонија Ѓорче Петров. Враќање во Европа по две години пауза ќе биде секако голем успех. Ако се земе во предвид дека почетокот на сезоната не ни беше баш најдобар, секако успеавме да се кренеме, секако растевме како тим. Ние во Ѓорче и сигурно дека верувавме дека можеме да се бориме на крајот за трофеј, за Европа и преку првенството, така да јас сум среќен навистина горд на играчите, среќен сум што сум тренер на Македонија Ѓорче Петров. И за крај, едно неблагодарно прашање. Но кој тим би го сакале во финалето на 20 мај? Па за мене најважно како тренер е тоа Македонија Ѓорче Петров да игра во финалето. А со кој тим? Па искрено немам некоја желба. Единствено најважно ние да се пласираме во финалето, па со кој противник апсолутно немам против, значи или желба некоја, значи дека треба дали со Пелистер или со Силекс, јас и на двете екипи им посакувам среќа на тој надпревар. Така да најважно е Македонија Ѓорче Петров да игра финали, да го освои за мене како тренер. Секако се надам и на таа спортска среќа, затоа што мислам дека во фудбалот секогаш треба среќа. Да, тоа беше нешто различно, барем се обидовме. Благодарам до сите 4 тренери, полуфиналисти на купот, максимално коректни, максимално културни, максимално одмерени и можам да кажам максимално дипломати, особено на петото прашање. Беше малку провокативно, но го очекував тој одговор дека нели не е битно или не е важно со кого, важно е ние да поминеме и така надам. Меѓутоа, ете, една нова, би кажал, еден нов момент на мала психологија, како нели 4 тренери, полуфиналисти на куп, а размислувате на исти прашања. Многу ми се допадна што сите удрија акцент на инвестирање на младински школи и на правилни засилувања. Тука има многу големи одговори, ако се проанализираат нивните прашања, многу пати говорено и кај нас, и јас сум го говорил тоа во пом поголок, меѓутоа сметам дека беа одлични одговорите. Јас ќе им посакам многу среќа во среда и на победниците ќе им посакам уште поголема среќа за 20 мај. До тогаш можда ќе се обидеме да направиме една заедничка емисија, најпрвен да видиме кои ќе бидат финалистите и да поразговараме пред тоа куп финале, ако е возможно.
ако ви дала дозвола и клубовите, за нели малку да го подкренеме и ритамот, и жарот, и да се надеваме дека ќе се вратат оние времења во фудбалскиот клуб кога буквално се живееше и крцаа стадионите. Сега гледаме дека освен најблиските и нели нема толкав интерес, а големо е значењето да се освои куп титула. Кажав ми во минатиот прилог, фудбалот впрочем започнал како еден вид на куп над преварување, па потоа се оформува лига и како такво во иста сезона се вклопува и тоа куп над преварување како што и започнал самиот фудбал. Така да верувам дека во среда ќе бидат интересни надпреварите. Еден ќе го следиме на лице место, другиот ќе се обидеме да го следиме на стрим. Предпоставувам дека од двата надпревари ќе има пренос и повторно на сите четири тренери им посакувам многу успех во полуфиналето. Подобриот нека победи и нека се сретнат во финале. А тоа беше оваа 58-ма емисија, почитувани гледачи. Се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, споделете, искоментирајте, пофалете, искритикувајте не слободно. Тука сме за тоа. А јас повторна средба на вас, почитувана јавност, ќе ви закажам во петок од 18:30 на телевизија Сонце. До петок, пријатно.